За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите мисиркини шницли со сирење и ореви. Прво со ножици го сечкаме макдоносот на парчиња. Го ставаме во блендер. Ги додаваме оревите. Со вилушка го гнечиме сирењето. Го додаваме во блендерот. Ги миксаме состојките. Првата шницла ја посолуваме. Ја нарасуваме со мелен црн пипер. Ја прекриваме шницлата со најлонска фолија. Ја толчиме со чук. Врз шницлата нанесуваме од филот од ореви, сирење и макдонос. Ја преклопуваме на половина. Повторно прекриваме со фолијата. Со чукот ги толчиме краевите на филуваната шницла. Потоа ги свиткуваме краевите на шницлата кон внатрешноста. На ист начин ги подготвуваме и преостанатите три шницли. Шницлите ги пржиме на загреано масло во тава на огањ. Лимонот го цедиме во цедалка. Испржените шницли ги вадиме од тавата, ги ставаме во огнеотворен сад. Во тавата за пржење на огањ ги налеваме водата и лимоновиот сок. Ја додаваме киселата павлака. Мешаме со жица за матење. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од огањ. На чинијата за сервирање го сервираме претходно сварениот мешан зеленчук. Потоа сервираме три мисиркини шницли со сирење и ореви. Четвртата шницла ја сечеме на половина. И неа ја сервираме на чинијата. Со црпалка по крајот на чинијата преливаме со сосот од тавата за пржење. Украсуваме со листови макдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 40-ина минути. Добар апетит!